Почитувани граѓани на Република Македонија. Нашата татковина е пред крстопат, а ова се историски мигови, важни за нашата заедничка иднина, но и судбоносни за обстојувањето на Македонија, онака каква што ја знаеме, паметиме и посекуваме. Од власта ќе кажат дека е потребен исчекор напред, но истовремено треба да се знае дека пред нас, како држава, е огромна бездна наречена договор за промена на името Република Македонија. Правењето исчекор во тој правец е неповратен процес и бришење на името Македонија, идентитетот, пасошите и личните карти. Воедно треба да се биде свесен дека со досега прифатеното, владата ги струши сите преговарачки позиции градени со години. И тоа го стори неповратно. Го говорам ова за да остане запишено и да има трага. Пред да преминам на она што денес се говореше и расправаше на партиските тела со пратеничката група, Централниот извршниот комитет на ВМРО ДПМН, сакам да бидам многу реален и пред се многу искрен на повеќе теми. Република Македонија се наоѓа во една многу тешка и деликатна ситуација, доведена пред се од неодговорни политичари и луѓе водени од желбата за лична кариера и интерес. Во моментов, Македонија е скапоцен авион, даден во рацете на адолесценти, кои го знаат својот интерес и своите потреби, ама немаат чувство како да управуваат со авионот, а од тоа управување зависат многу човечки судбини. Таквата тешка позиција ја споделува секој еден граѓанин, здружение, компанија, интелектуалец, но и ние, ВМРО ДПМН, како политичка партија. На власт дојде влада која што реално нема никакви резултати. Секому е јасно дека имаме економско фијаско, нема напредок, а ветувањата не се остваруваат. Секојдневно се случуваат силни корупцијски афери, милионски тендери, државни пари кои завршуваат во џебовите на министрите и директорите, стипендии за одбрани студенти, но не и за најдобрите, стотици илјади евра за цвеќиња, но не и пари за нова медицинска опрема, учебна година без нови учебници, но затоа тендер од 5,3 милиони евра на сомнителни фирми блиски до власта. Поради ваквата недемократска и клептоманска власт, многу луѓе се самоцензурираат, а на патриотизмот почна да се гледа како на нешто лошо, и тоа додека оние над 800 криминалци излегуваат на слобода. Започна лов на јавно искажан збор. Па така, ако не се багерите за да газат, тука е полицијата за да малтретира, или градоначалниците за да подсетат дека нешто се снима. Тоа овозможи ситуација на самоцензурирање. Па ќе видиме по некој професор или некој општествен авторитет така срамежливо, со блед изглед на лицето, да каже, видете, нема излез, ова е тоа, ова е најдоброто што можевме да го направиме, тоа е тоа, помирете се. А потоа ќе шепотат и ќе се доверуваат на други луѓе дека морале тоа да го сторат, биле под притисок, кариерата им била под прашање, а не гледаат дека се што стекнале во животот претходно во неповрат им заминува. Од друга страна пак, за власта, за многумина лажни душегрижници, и оние однатре, по некој ќе даде во медиумите некаков повод ВМРО да биде тема. Каков бил статутот, какви одлуки се донеле, третиот ешелон претрпел измени, каков бил ставот, што ќе се случувало и слично. Легитимно е, но дефокусирачки од главните прашања за оваа држава. Бадијала сте загрижени, почитувани мои душегрижници од власта.
Знајте сега, знајте и немојте да заборавите никогаш. Нас, Македонија, ни е во интерес и никој друг. Има работи за кои сте подготвени да платите висока цена. Но има работи за кои што не сте подготвен да платите никаква цена. Тоа се нештата кои се суштински важни за постоењето, битисувањето и ве дефинираат кои сте и што сте. Воедно, еден од клучните проблеми е што целокупните процеси на преговори за името, од кои ВМРО ДПМН беше комплетно исклучен и воопшто немаше увид, е што Зоран Заев хазардерски ветуваше и ветува работи кои не се во негова моќ и самиот нема моќ да ги исполни. И така ја доведува уште потешка ситуација нашата држава, граѓаните и меѓународната заедница. Видовме како не е проблем за власта да ги менува ставовите, да се газат претходно заеднички прифатени принципи и позиции за преговорите за непромена на уставот и незадирање во идентитетот. Ако тоа за Заев е секојневие, за мене не е. Затоа што во прашање е чест, достоинство и даден збор пред граѓаните. Да бидеме најасно, договорот со Грција за смена на името е документ кој јас и ВМРО ДПМН не го прифаќаме. Затоа што е надвор од нашите принципи и начела. Ние остануваме на ставот дека сме против овој договор, затоа што веќе е апсолвирано и секому јасно дека со овој договор се менува Уставот на Република Македонија, се менува институционалниот идентитет, како клучен сегмент од националниот идентитет на еден народ, една држава, се менуваат патните исправи, се менуваат личните документи. Се прифаќа комисија за разгледување и ревидирање на културата и традицијата, што ќе отпори пат во иднина, која ќе посака јужниот сосед да ги блокира евроатлантските интеграции на државата, да може тоа да го стори кога сака и како сака. Сето ова е спротивно со нашите ставови. А ние не можеме едно да велиме сега, а друго утре. Тоа јас не можам да го правам, нема да го правам, бидејќи е неодговорно. Ги губиме сите позиции, целата предност, сите аргументи стекнати низ годините наназад. Со овој договор исчезнува резолуцијата на Обединетите нации, времената спогодба, но и Хашката пресуда. Самото донесување беше низ нетранспарентна процедура и преку повреда на процедурите за носење на ваков тип правен акт. Дополнително, самото референдумско прашање е повеќе значно, манипулативно и не се однесува на суштината, односно за она што имаме на маса, а тоа е договор за промена на уставното име на Република Македонија и целокупната содржина што со себе ја носи овој договор. Свесно се одбра прашање дали сте за членство во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција. Тоа е направено со цел да се внесе забуна кај гласачите, но и сите оние кои би биле против, намерно да се оцрнат како неконструктивен елемент. ВМРО ДПМН, напоменувам и потенцирам, е за членство во НАТО и во Европската унија. Тоа се нашите пријатели и партнери. И не треба да се заборави дека ВМРО ДПМН, освен тоа што е продолжение на столетната борба за слобода во 90-тите, е формирана и како одговор на партијата СДСМ, која, како што самите се декларираат, е продолжение на минатиот комунистички систем. Република Македонија не смее да има поинаква иднина, освен онаа трасираната кон овие организации. Но военно, ние сме силно против договорот, затоа што тој не ги одразува интересите на Република Македонија и се коси со уставот и принципите на оваа земја.
И ВМРО ДПМН. И ВМРО ДПМН е на страната на сите кои аргументирано со право се против овој договор на еден или на друг начин. Наспроти сето ова, владата започна жестока кампања која реално признала или не вреди милиони евра, која е адресирана исклучиво кон членството во НАТО и ЕУ, а во која нема ништо за договорот за промена на името, кој е реално на маса и за кој имаме сега денеска ситуација да се наоѓаме пред референдумско изјаснување. Си играат со емоциите на луѓето, им создаваат лажни надежи. Тие мислат дека на тој начин ќе избегнат од одговорноста за тоа зошто дозволија и прифатија промена на уставот, идентитетот, историјата, образованието. И затоа што реално во овие години и пол немаат никаков резултат, туку само одново создадени очекувања, какви претходно ги создадоа со доаѓањето на власт. А гледаме дека не ги исполнуваат. Да бидеме реални. И после референдумот и договорот ќе има државни тендери за фирмите на Ангјушев. Бизнисите во здравството ќе се префрлаат од ќерката директор на таткото бизнисмен. Шекеринска ќе ни збори за готовност, а во исто време армијата ќе нема пари за превоз на војниците. Заев ќе продолжи да лажи и краде. Што значи не е до договорот. И не зависи од него дали ќе ни тргне во земјата, туку кој ја води државата. Ке ја цитирам германската канцеларка Меркел, која порача дека освен договорот, треба отворено да се каже дека има и одредени други предуслови што треба да се исполнат. За тие услови да се реализираат, треба работа, труд и визија. Такви во владата на СДСМ и Зоран Заев не гледаме. Почитувани граѓани, прашањето за името е едно од најзначајните за нашата држава. Тоа е надпартиско, суштествено за постоењето и понатамошното дејствување на државата. Ова е прашање кое задира во историјата. Го опфаќа делото на нашите предци и се однесува на иднината, на младите или се уште неродените деца. Ова не е прашање само на Христијан Мицкоски и Зоран Заев. Ова не е прашање само на СДСМ и ВМРО ДПМН. Ова не е прашање за меѓупартиско препукување или дневни пресконференции. Ова е прашање за Македонија и сите нејзини граѓани, за нејзиното постоење и понатамошно градење. Токму затоа реков дека се ова историски моменти. ВМРО ДПМН по консултациите со граѓаните и реално различните мислења кои постојат меѓу народот за абстиненција или да се гласа против, но и оние помалкуте кои сметаат дека треба да се поддржи. По одржаните состаноци со Централниот и Извршниот комитет, а имајќи во предвид сето она што претходно го напоменав и јасниот став дека овој договор е неприфатлив за нас, како и тоа дека се работи за надпартиско прашање, донесовме одлука секој граѓанин да постапи според сопственото убедување. Секоја индивидуа со сопствениот морал и совест ќе донесе одлука која смета дека е најдобра пред се за своето семејство и за нашата мила Македонија. Македонија ни е се. Нема партиите да одлучуваат. За национално прашање ќе одлучи нацијата и на нејзината одлука сите ние ќе се поклониме и тоа ќе биде тоа. Македонија не е само на Мицкоски, не е ниту само на Заев, туку на секој слободомислечки граѓанин. Имате се пред вас. И се е толку видливо и мерливо. И сите аргументи, и сите факти. И јас сум убеден дека знаете што треба да направите. Вие најдобро знаете што сакам да ви кажам. И дека ова што ви го кажувам допира до секој еден од вас. Само треба да го слушате вашето срце и вашиот разум. И на крај, сосема на крај, Македонија ќе победи. Затоа што на Македонија е потребна мудрост и обединетост.
А на власта ќе порачам да не ја лаже јавноста со вакви слогани сега или никогаш. Така во минатото имаше слоган СДСМ и Црвенковски дека изборот бил еден. Или пак за референдумот за територијалната организација дека некои прашања не заслужуваат одговор. Само за да одиме кон НАТО и ЕУ. Така тогаш ни велеа. Но тука секој треба да си го постави прашањето дали откако Црвенковски стана председател и тргна на државата, или дали после референдумот за територијалната запреа едноетничките барања и дали тргнавме кон ЕУ. Едноставен е одговорот. Не. Се е до нас самите. Ако сме подобри, ако секој од нас се однесува одговорно и сериозно и со љубов кон државата и граѓаните и има визија како да биде подобро, така и државата ќе биде подобро место за живење. До нас самите лажните надежи се само еден очен обид да се подгреат емоции кај луѓето кои едва и чекаат да им е подобро. Но ако не ги смениме оние кои управуваат, нема да се промени ништо. И сосема на крај. Би сакал да обрнам внимание на уште една тема. Во овие изминати неколку дена, а верувам и во периодот што престои, имаме една брутална медиумска кампања која се манифестира со еден вид на медиумска едноличност, кога станува збор за темата референдум, која по својата природа и оркестрираност наликува на периодот од минатиот систем. И одеднаш, ниту за обвинителството, ниту за било кој општествено одговорен субјект не е проблем прераното започнување на кампања. Нешто што во минатите изборни процеси било главна тема за критика кон владата. Тоа говори дека Заев и власта се во паника. Инаку зошто би било потребно се тоа? Имајќи предвид дека поминаат 4 месеци од нашето последно јавно соочување, а се случија многу работи. Почитуван председател на владата, господин Зоран Заев, ајде заедно на дебата, на ТВ дуел, затоа што имаме на маса договор со Грција. Има многу лаги и лажни очекувања, афери, корупција, скандали, затоа што многу работи мора да бидат слушнати, јасно и гласно да им станат на нашите граѓани. Ајде пред граѓаните да разговараме отворено, јас и вие, и искрено, за сите случувања што изминаа минатиот период, за договорот, но и за сите останати теми кои што живо значат за граѓаните пред 30 септември. Овој пат, почитувам председател на владата Зоран Заев, за Македонија се работи. А јас верувам дека Македонија ќе победи. Ви благодарам.